Денеска со претседателот на Советот и екипата која што е задолжена за контролирање на овој проект сме во населеното место Велјуса, каде што во тек е изградбата на канализациониот систем. Ова е после населеното место Дабиле и населеното место Просениково. Ова е трета канализација која што во овој период се изведува во нашата општина. Ова е една инвестиција која е поддржана од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделие и рурален развој во висина од околу 16 милиони и 500 илјади денари. Секако тука учествува и општина Струмица со свој проект и други елементи, поддршка која што е неопходна за ваков тип на проекти. Јас можам да кажам дека би требало овој проект да заврши некаде до крајот на годината. Веќе е изведено повеќе од 50% од планираната динамика за овој период и овој проект ќе опфаќа некаде околу 70, 75% од целокупниот проект кој што треба да изнесува некаде околу 11 километри. Можам со прилично сигурна верба да најавам дека нашата заложба за решавање на овие есенцијални проблеми во населените места ќе продолжи и понатаму. И можам да најавам скоро со сигурност дека еве во очекување е почеток на изградба на канализационен систем и во населеното место Банско, кое што е исто така еден голем предизвик. Ние имаме направено веќе проекти и очекувам дека тоа во најбрз можен рок ќе започне и можам да најавам дека исто така имаме направени готови проекти со техничка документација, со одобрение за градба за населените места Градско Балдовци и Баница, кои што со сигурност во овој нареден период ќе настојуваме да се ефектуираат и реализираат.